Дневникот на регионалната телевизија одва ке гледате. Охрид преплавено туристи за првомајските празници. Возете внимателно и одговорно за празникот, порачуваат од Обштинскиот совет за безбедност на патиштата. Вонредни инспекцијски контроли во пресред, но и во туристичката сезона, најавуваат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Канонизирани гуменот Киприан Слепченски. 100 нови креветчиња за децата од Јасна Ристеска. Се поголем на број на деца се сорамни стапела. 15 ревија на музика, песни и игри во струга. Ова се само дел од најавите за настаните кои што ги обработувавме. А започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Охрид со полни капацитети за празничниот продолжен викенд. Покрај редовните и вонредни контроли на храната, најавуваат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Тројца македонци во трка за пратеник во Албанија. Охрид со полни капацитети за празничниот продолжен викенд. Најбројни се гостите од земјава, а потоа од регионов. Не изостануваат и од подалечните земји. Низ градот се бара место повеќе како за седење на терасите на кафулињата и рестораните, така и за паркирање на автомобилите. Илјанници туристи го преплавија Охрид за првомајските празници. Охридските хотели и приватното сместување се речиси целосно исполнети. Најбројни се гостите од земјава и од регионот, Србија, Црнагора, Хрватска, Словенија, Босна, Бугарија, а има и гости од подалечните земји. Дека градот е полн, може да се забележи и по преполните кафулиња, ресторани и шеталишта. Гостите уживаат во природните убавини во познатите излетнички места. Најголемиот дел од странците ги посетуваат културно-историските споменици, црквите и музеите. Многу убав и прекрасен град е Охрид. Луѓето се многу гостопримливи, а храната во рестораните е превкусна. Сега сме по втор пат овде. Мислам, јас сум втор пат овде во Охрид и многу ми се допаѓа. Имаме денеска исто и гости од Германија, што сакавме да им го покажеме Охрид и нашата македонска традиција. Доаѓам често во Охрид. Порано многу почесто, сега поретко, али доаѓам. Се ми се допаѓа во Охрид. Полните хотелски капацитети се добра најава за успешна туристичка сезона. Уште повеќе ако се знае дека во првата недела на мај доаѓаат гостите од земјите на Бенелукс, кои остваруваат најголем број ноќевања. Со цел зголемување и унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата во Охрид во текот на првомајските празници, Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата упатува апел до сите учесници во сообраќајот за внимателно, дисциплинирано, совесно и одговорно учество во сообраќајот и максимално почитување на сообраќајните правила и прописи. Во услови кога во Охрид се забележува зголемена фреквенција на сообраќај, посебно во централното градско подрачје, потребно е дисциплинирано управување на патничките и други моторни возила, почитување на пропишаната брзина на движење, исклучиво користење безбедносни појаси, некористење на мобилните телефони во тек на управување со моторно возило, а посебно да не се седнува зад воланот под дејство на алкохол или наркотични средства. Необходно е користење на пешачките и велосипедски патеки и внимателно за личната, но и за безбедноста на останатите, се вели во соопштението на Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Возачите на моторни возила, посебно младите возачи, да ја контролираат брзината на движење, да ги почитуваат пешаците, моторциклистите и велосипедистите на сообраќајниците, да држат безбедно расстојание и секогаш да им овозможуваат првенство на минување како ранлива категорија учесници во сообраќајот, потенцира председателот на Советот Стефан Димовски и додава дека моторциклистите, но и велосипедистите, треба задолжително да користат заштитен шлем кацига, неопходна и за сопатникот на моторциклот, да внимава на брзината на движење и безбедно да вршат претекнување или промена на страната на движење. Моторциклистите при секоја промена на движењето навремено да вршат вклучување и користење на жмигавци. Пешаците обврзно да ги користат обележаните пешачки премини за безбедно преминување на коловозите, на сообраќајниците и кружните крстосници. Велосипедистите дисциплинирано да се движат по обележаните велосипедски патеки, исклучиво да ја користат десната страна за движење по коловозната лента, да вршат сигнализирање со рака за секоја промена на управување со велосипедот, внимателно да се движат покрај паркирани автомобили, задолжително да користат предно и задно светло при ноќно управување на велосипед.
На овој начин, напоменува Димовски, сакаме да придонесеме за унапредување на сообраќајната превенција, да ги намалуваме ризиците во сообраќајот и можностите за сообраќајни незгоди, да ја подигнеме сообраќајната култура и јавната свеска и сите категории учесници во сообраќајот од потребата за почитување на сообраќајните правила и прописи. Секогаш имајте во предвид дека почитувањето на сообраќајната сигнализација е основен предуслов за безгрижно патување и безбедно пристигнување на посакуваната дестинација. Имајте среќен и безбеден во мајски празничен одмор, се вели во соопштението на Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Вонредни инспекцијски контроли во пресредно и во туристичката сезона, најавуваат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Мора да бидеме сигурни дека храната која што се нуди и служи е според светските стандарди. Вели за ОДВА телевизија директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зоран Поповски. Тој додава дека Агенцијата е подготвена да ги изврши овие контроли, но и да даде насоки што треба да се промени, а не само да се казнува. Храната која што се нуди во гостителските објекти, во сите маркети, но и во производствените погони, мора да биде произведена, чувана, дистрибуирана и подготвена според сите светски стандарди. Агенцијата за храна и ветеринарство постојано на терен, со редовни, но и со вонредни контроли, само иницијативно, но и по представки, се чешлаат сите оние кои што имаат буквално каков контакт со храна. Ние како агенција секогаш имаме планирано вонредни контроли, бидејќи редовните ги опфаќаат сите угостителски објекти, сите производствени капацитети, но и во период кога има поголема конзумација или поголема посета туристи или поголема посета на луѓе во одреден период или место, мора да бидеме сигурни дека истите угостителски објекти или производствени капацитети може да ги исполнат барањата и очекувањата на самите луѓе, вели директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зоран Поповски. Еве да спомнеме туристичката сезона во овој регион. Тука би сакал да кажам дека вонредни инспекцијски контроли секоја година се прават, така и оваа година, бидејќи знаеме дека ако капацитетот и можноста на еден угостителски објект е наменета за 100 лица, да речеме фигуративно, а во текот на одредена период, значи одредена туристичка сезона, дали се работи за летни одмори или се работи за зимски одмори или новогодишни, капацитетот некогаш се зголема два пати или три пати и не секогаш имаат можност угостителските објекти да ги запазат основните безбедносни критериуми, тоа е добри хигиенски пракси и добри производни пракси. Поповски додава дека целта на инспекцијските надзори не е да се делува со казна, туку многу често и се укажува на времено што треба да се направи за храната да биде побезбедна за конзумирање. Затоа сме ние како агенција да ги извршиме овие вонредни контроли, да видиме дали може, дали се спремни да дадеме корекции и насоки на самите угостители. Пред се нашата дејност не е само да вршиме контрола и да казнуваме, него да ги спремиме и да ги подобриме и да помогнеме превентивно за да може да ги обслужат луѓето, гостите, за да можат и гостите да бидат во гостителските објекти, а да бидат сигурни во она што го конзумираат. Велат, добриот глас веднаш се слуша, но и лошиот исто така. Социјалните мрежи често се извор на информација за граѓаните, но и за инспекторите од Агенцијата за храна и ветеринарство. Но дали и колку на истите може да се верува? Помагаат или внесуваат забуна? Има такви многу случаи, каде што некогаш се и намерно направени да се наштети на некого, но некогаш и се од незнаење. Имаше случаи каде што и јас на социјалните мрежи понекогаш кога имам време да погледнам што се случува и како се случува. Гледам од нив по многу моменти и самиот сум давал насока да се извршат контроли, бидејќи ќе видам нешто што мислам помага и сметам дека помагаат, но има некои што доведуваат населението, во граѓаните во заблуда, бидејќи се гледа дали се работи од слика или дали се работи од некое видео, дека работите кои се представени така во вистина не може да бидат, него дека е тоа нешто наместено и е насочено кон некого да му се наштети. Кога се работи за храната и безбедноста на храна, не смее да има исклучоци, затоа ние веднаш реагираме. Граѓаните треба само да не известат и ние веднаш ќе постапиме. Категоричен е директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зоран Поповски. Белата куќа и Советот за национална безбедност не знаеле дека Бегли планира да го признае Талат Џафери, објави Балкан Анализ. Во текстот се наведува дека Белата куќа по администрацијата на Трамп е изненадена од одлуката на амбасадата на Соединетите Американски држави.
Ниту Белата куќа, ниту Советот за национална безбедност предходно биле информирани дека амбасадорот во Македонија Джес Бејли планира да го признае новиот претседател на собранието за време на хаотичната сесија проследена со протести во четвртокот по планнето, објави Балкан Анализис. Доаѓањето во Македонија на заменик помошникот државен секретар од времето на Обама Хојти, кој пристигна да ја подкрепи одлуката на Бејли и со официјален благослов на Соединетите Американски држави да го прогласи за претседател на собранието, отвора многу сериозна загриженост кој, ако воопшто некој, ја води американската надворешна политика во време кога Балканот е подготвен да експлодира од зголемен национализам поттикнат од силно политичко мешање на странскиот фактор, пишува во текстот. Тоа како што наведува авторот на текстот Крис Делисо, исто така отвора сериозни прашања за штетата што ја нанесе Бејли на американската дипломатија во земјата од кризата која започна во почетокот на 2015 година. Белата куќа под администрацијата на Трамп била изненадена од одлуката на амбасадата на САД и Мокиниот национален совет за безбедност не е среќен ни од резултатот, потврдиле високи американски представници за Балкан Анализис. Други високи извори од Европа и од Соединетите Американски држави обезбедиле важни информации што укажуваат на голема веројатност дека Бејли, најнепопуларниот американец кој некогаш стапнал во Македонија, работи нечесно заедно со многу мал број на функционери од ерата на Обама и Усаид, стои во текстот. Понатака во текстот се вели дека без официјален одговор од амбасадата невозможно е да се знае што доколку некој му наложил на Бејли да действува како што направи со признавањето на Џафери. Немаше голема итност за избор на претседател на собранието, бидејќи земјата беше мирна и преговорите се во тек, но за која било причина Бејли беше посветен да добие резултат. Балкан Анализис го информирал персоналот на амбасадата за комуникации во писмена форма дека ако нема одговор од нивна страна, ќе мора да се предпостави дека Бејли го направил изборот за признавањето по негова собствена волја. До денес не било поинаку наведено. На власт не се доаѓа на сила, ваков преседан не смее да помене. Изјаве во интервју за ТВ Нова Никола Тодоров од ВМРО ДПМН. Тој изрази сомнеж дека инцидентите што се случија во собранието се исценирани со цел да го засенат, како што рече, нелегалниот ни и неделовнички избор на Талат Џафери од ДУИ за председател на собранието. Тодоров додаде дека власта е менлива, меѓутоа промената мора да биде направена на легитимен начин, со легитимни средства и во рамки на деловникот. Ова е едно добро смислено сценарио, еден добро смислен план, кој што имаше за цел да предизвика вакво нешто. План кој што имаше за цел да предизвика судир, кој што судир требаше да го засени нелегалниот, незаконскиот и неделовничкиот избор на председател на собранието. За денеска никој да не збори за тоа дали и како е избран председател на собранието, дали тоа било согласно процедурите, дали тоа е легитимен и дали смее така да се избере председател на собранието. Туку сите да зборат за тоа каков хаос се случил, колку се повредени, кои се повредени и така натаму. Не сакам погрешно да бидам разбран, во ниту еден момент и никогаш не сум го оправдувал насилството, ниту пак сега го оправдувам. И се надевам дека ова никогаш повеќе во државата нема да се случи и никому нема да се случи. Но сепак дојде до преседан. Дојде до многу несакан настан и тоа како што кажав го осудувам како насилство. Но и во исто време се случи и сериозно политичко насилство. Невидено до сега во македонската историја. Политичко насилство кое што за жал може да направи многу сериозно лош преседан во Македонија, кој што може да се повтори или да се повторува во иднина, во различни околности и за различни избори. Денеска во манастирот Свети Јован Претеча во Демир Хисарското село Слепче се случи канонизација на светомаченикот игуменот Киприан Слепченски. Овој чин започна значи и континуитет на живоста на Македонската православна црква, Охридската архиепископија, која што и го започна одбележувањето на 50 годишнината од возобновувањето на автокефалноста.
Верници од сите краеви на земјава денеска се собраа во центарот на православието манастирот Свети Јован Претеча во Слепче, каде по повод 50 годишнината од возобновувањето на автокефалноста на Македонската православна црква Охридска архиепископија се одржа канонизација и прославување на сеправославниот свештеномаченик игумен на слепчанската обител Киприан. Со чинот на канонизацијата чиноначелствуваше неговото високо преосвештенство архиепископот Охридски македонски Господин Стефан, заедно со светиот синот на МПЦ. Светите старозаветни книги спомнуваат безбројни личности, а од Христа пак наваму преполне календарот од иднината на оние подвижници и споведници, од оние кои своите животи и се што имале дале за Бога, но да останат и да живеат вечно. Денешниот славени Киприан и сите оние кои што Светата Црква ги спомнува овде на земјата, но и оние безбројните, многобројните горе на небото, се сведоци за тоа. Ние треба да му заблагодариме и да му благодариме на Бога, што и од нашата земја и од нашиот род, и по нашата земја и меѓу нашиот род, живееле такви личности кои своите животи ги дале за вечниот живот, ги дале за Бога. На моштите кои ги гореле агарјаните, на денешниот славеник, кој го пишавме во титликот на светиите, во нашата света македонска православна црква. И ова наша света македонска земја, драги мои, која секоја педа е потопена со маченичка македонска крв, не собира и во 21. век да се подсетиме на страдањата на нашите дедовци, прадедовци, баби, прабаби. На денешниот свечен чин беше поставен и камен темелникот на новиот конак во овој манастирски комплекс, како и на параклисот посветен на светецот Киприан Слепченски. Со овој чин, со овој настан на канонизација, односно на впишување на светиот маченик Киприан во листата на светци и со камен темелникот на неговиот параклис и конак, навистина направивме еден врв, една круна на сите оние досегашни културни манифестации што ги имавме организирано изминатите години во овој манастирски комплекс. При процесот на одлуката на МПЦ да го канонизира овој светец се подкрепува со научни истражувања и записи од тоа време. Во едно четворо евангелие пишувано 1548 година го најдовме клучниот запис каде што е опишано маченичката смрт на Киприан. Тој еден запис пишуван од него и негови собраќа на манастирот кој точно ја опишуваат смртта како се случила, како дошол до провала во манастирот на овие корчанските агарјани, како тие го мачеле на Велики четврток, како го гореле и сите оние денови на Страстната седмица до Христовото воскресение, односно Великден кога и починал. Образложен беше и придонесот на Свети Киприан Слепченски за православието и со неговите подвизи деанија од тоа време. Тој период на крајот на 18. век е еден многу деликатен период, бидејќи тоа се годините непосредно после укинување на Охридската архиепископија и веќе започнува еден процес на влијанија појаки грчки, односно хеленски влијанија преку Цариградската патриаршија. А она што е важно за манастирот Слепчен из историјата на Македонската црква и за македонскиот народ е тоа што еден од ретките манастири заедно со Пречиста Кичевска и манастирот Бигорски е каде што секогаш од неговото формирање до ден денеска се служи богослужа на црква на словенски јазик, сега веќе и на наш македонски јазик. Така да тоа е една од тие придобивки на времето на Киприан. Свети Киприан Слепченски маченички пострадал во 18. век во 1780 година, кога на Велики четврток бил нападнат манастирот од страна на корчанските албанци кои го мачеле овој светител со горење од манастирските свеки. Неговите свети мошти денеска бе изложени пред јавноста. Нови креветчиња набави детската градинка Јасна Ристеска. Со тоа продолжува процесот на подобрување на условите во градинката. Оттаму за наредниот период најавуваат набавка на нов инвентар и конски прибор.
Детската градинка Јасна Ристеска се поднови со 100 нови креветчиња. Со набавката на креветчињата, како што вели директорката на градинката Розе Костеска, ќе се подобрат условите на се поголемиот број дечиња кои се запишуваат во градинката. Интенција и на владата на Република Македонија и на општина Охрид, како и на градинката, е што е можно поголем уфат на деца во градинката. За да можеме сето тоа да го реализираме, потребен е инвентар кој што ни недостасува во нашата градинка и лека по лека веќе почнуваме да набавуваме она што на вистина ни е приоритетно. Почнавме со набавка на 100 креветчиња. Според зборовите на Костеска, во наредниот период ќе следи набавка на нов инвентар и кујински прибор за целосно задоволување на потребите на најмладите. Во наредниот период ќе се зголеми бројот на столчињата, на масичките и целиот она инвентар кој што ни е потребен. Исто така веќе завршена е постапката за тендер за набавка на кујински прибор кој што е потребен за во кујната и за дечињата. И понатака постојано ги следиме тековите, ги следиме нашите потреби и секако ќе се грижиме за да ги обезбедуваме сите тие потреби за градинката. Костеска истакнува дека тие континуирано вложуваат во подобрување на условите за престој во градинката на најмладите жители на Охрид. Со развојот на цивилизацијата се поголем број деца се со рамни стапала, а причината за тоа е намаленото движење и неодењето боз по неравни површини. Физијатрите напоменуваат дека многу е битно на време да се открие типот на рамното стапало и навремено да се третира. Загрижувачки податоци од систематските прегледи, се поголем е бројот на деца со рамни стапала. Имуни на тоа не се ни охридските основци и средношколци. Според физијатрите, продолжува тој трен на зголемување на аномалиите кои ги откриваат кај децата. Овој проблем, како што вели доктор Благовеста Филева Поповска, физијатар во Обштата болница Охрид, кај некој од децата може да предизвика други здравствени проблеми и тешкотии. Та стопалата се носители на телото, равното стапало. Значи, од дикс причини, тоа не само кај деца, него и кај возрастни. Е доста застапено. Со равното стапало, ако немаме корективност, има оштетување на скочни сглоб, на колено, колкови, арбетот и на крај имат испуштање на назначен венски цртеж. Доктор Поповска напоменува дека е многу значајно овој проблем да се третира навреме, да се почне со вежби или со носење посебни чевли или влошки за чевли, за ако е можно да се коригира проблемот. Да се користат едни ортопедски влошки кои имаат голема корективна мок, значи седни влошки кои можете да ги најдете од 300 до 500 и до 3000 денари, отколку да настанат други деформации, значи со едни корективни влошки можеме многу да заштедиме и да не дозволиме да се развијат други болести. Главните причини за ваквата состојба физијатрите ги гледаат во седењето со часови пред компјутер, играњето на телефон и немањето на физичка активност. Под покровителство на Сојузот на пензионери на Република Македонија во Струга се одржа 15-тата регионална фолклорна ревија на песни, музика и игри. На ревијата учество зедоа 6 дружења на пензионери од 8-миот регион, поточно од градовите Струга, Охрид, од Дебарца, од Дебар, Гостивар, Македонски Брод и од Кичева. Пензионерите од 8-миот регион направија вистинско расположение на 15-тата ревија на музика, песна и игри во Струга. Присутните на ревијата ги поздрави председателот на Сдруженијето на пензионери од Струга Милорад Трповски, а ревијата за отворена е прогласи председателот на Сдруженијето на пензионери на Македонија Драги Аргировски. Помеѓу другото, Аргировски истакна дека целта на ваквите ревији е негување на староградскиот и изворниот фолклор од подреачијата од кој што настапуваа Сдруженијата, како и негово проложување и зачувување. Ревијата имаше надпреварувачки карактер, бидејќи трите најдобри фолклорни групи ќе земат учество на Републичката фолклорна ревија, која што на 6 јуни ќе се одржи во Скопје. За изборот на најдобрите беше вклучена и жири комисија во состав Томче Стојков и професор доктор музиколог Ѓорги Ѓоргиев. Најзабележителен впечаток на оваа ревија остави културно-уметничкото друштво Далги и Приздружението на пензионери од Охрид и Дебарца, кои што ја изведоа охридската легенда за бисерната песна Билјан на платно Белеше, со музичко-сценска изведба на уметничкиот раководител Ристо Трајковски. На учесниците на оваа фолклорна ревија од 8-миот регион им беа врачени и благодарници од страна на председателот на Комисијата за култура при Сдруженијето на пензионери на Македонија Мендо Димоске.
Најдобриот македонски автомобилист Игор Стефановски иѓе одлично е започна новата сезона во ЕТЦЦ. Во првата трка го освои четвртото место, а во втората беше петти. А македонската тенисерка Лина Ѓорчевска не успеа да го освои трофеот на ИТФ Фјучерсот во Тунис, откако во финалето со 0:2 загуби од холандската тенисерка Ричел Хикенка. Најдобриот македонски автомобилист Игор Стефановски иѓе го освои четвртото место на стартот од новата сезона во ЕТТЦ шампионатот. Откако првата трка на легендарната патека во Монца Стефановски ја заврши на четвртото место, во втората на крајот беше на петтата позиција за на крајот во севкупниот поредок да биде петто рангиран. По овие две трки во Монца Стефановски освои 9 поени и е на четвртото место во генералниот пласман за Шрајбер со 20 поени и Рипли и Фулин кои имаат по 17 бода. Следната трка од ЕТТЦ шампионатот е за две недели во Унгарија. Предходно Стефановски на 6 и 7 мај ке настапи пред домашната публика и тоа на големата награда на град Скопје во 2017. Недобрата македонска тениска Лина Ѓорчевска не успеа да го освои турнирот во Тунис, што се играше за награден фонд од 60.000 долари. Ѓорчевска во финалниот меч загуби во два сета од холандјанката Ришел Хогенкамп, инаку трета носителка на овој турнир со 7:5 и 6:4 во гемови. Сепак за Ѓорчевска ова е најголем успех со самиот пласман во финалето. Таа досега имаше настапи во финале само на турнири со награден фонд од 25.000 и 10.000 долари. Со пласманот во финалето таа ќе освои 48 нови поени и ќе има скок на новата ВТА листа, која ќе биде објавена утре, а во преселена на изиниот настап на Гренслем турнирот во Париз, Ролан Гарос. Дневникот на одва почитувани следува временската прогноза. Времето во Македонија утре ќе биде променливо облачно и посвежо со врнежи од дожд кои што на повеќе места ќе бидат поројни и проследени со грмежи и со умерен до засилен североистечен ветер. Врнежите ќе бидат обилни во западните делови од земјава. Температурата ќе опадне за 4 до 5 степени во споредба со денешнава. Од понеделник следува период кога во попладневните часови ќе има локален дожд со појава на ретки грмежи. Поради јужното воздушно струење дневните температури повторно ќе бидат во пораст. Известно преодно стабилизирање на времето се очекува во вторник. Почитувани, на регионалната телевизија одва го следевте недалното издание на дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.